Употребата на локални производи и нивна промоција пред туристите е спас за угостителите од било каква криза, велат експертите. Со тоа, освен што значително ќе се зголеми производството, ќе се раздвижи и локалната економија, а нивите нема да зјаат празни. Но за жал свеста за ова кај охридските угостители е сѐ уште на многу ниско ниво, смета професорката од Факултетот за туризам и угостителство Ангела Паскуале. Јас секогаш велам зошто локално, заради здравје, заради животна средина и заради економска состојба. Здравјето, тоа што знаеме од кого купуваме и што купуваме, за разлика кога одиме во некој маркет и купуваме нешто што можеби сирење и не е сирење, или пластика која што е токсична, или метал кој што не е метал, кој што доаѓа, и на тој начин едноставно парите се излеваат од нашата држава. Ние мора да размислуваме за нашиот, парите да не остануваат во нашиот регион, да купуваме производи со проверен квалитет, од проверен произведувач, на кого што можеш да му го видиш лицето и очите и како го произведува, и нормално, сите тие производи кои што се носат на километри далечина, трошат гориво, ја загадуваат животната средина, а ние кога купуваме од нулта километри на мала, значи и ја зачувуваме животната средина. Она што со години е болна тема за секторот е сѐ поголемиот дефицит на кадар. Студенти на Факултетот за туризам има, но тие иднината ја гледаат надвор. Главен фактор и понатаму се ниските плати кои што се нудат кај нас. Тоа е проблемот на ниските плати во угостителството и во туризмот. Ова работа е многу благородна работа, но воедно и многу напорна работа, затоа што знаете дека работата со луѓе е секогаш една од најтешките. Но за жал во Македонија ние не можеме да постигнеме стандард на високи плати, со што нашите млади колеги кои треба да работат, сепак ги пакуваат своите куфери и заминуваат во странство, каде што и таму ситуацијата не е сјајна, но сепак плаќаат многу повисоко него домашните угостители. Инаку, со цел да се подигне свеста за употребата на локални производи во туристичката понуда, деновиве во Охрид изработувачите на домашни традиционални производи и сувенири ги изложија своите производи на манифестацијата Купувај локално. На едно место беа собрани над триесетина производители на храна, сувенири и рачни изработки од Охрид, Струга и Вевчани. На штандовите можеа да се видат најразлични производи, изготвени од вредните раце на локалните произведувачи. Изложено беше вистинско богатство од вкусови на домашен леб и традиционални тестенини, мед и медни производи, разни видови традиционални слатки и колачи, вино, намази, зеленчуци. Изложени беа и познатите охридски бисери, накит, но и сувенири и украсни предмети изработени од различни материјали и техники. Настанот се одржа во рамки на проектот на локалната самоуправа, а е во организација на Студентското собрание при Факултетот за туризам и угостителство и поддржан од организацијата Slow Food.